Светот на Биби! Нашиот сончев систем. Здраво, другарчиња! Денеска ќе зборуваме за нашиот сончев систем и ќе научиме многу нови работи. Погледнете, насекаде околу нас е Вселената. А ова? Ова е нашата галаксија. Млечниот пат. Млечниот пат, како и другите галаксии во Вселената, е составен од огромен број ѕвезди, прав и облаци од гас. Само во Млечниот пат има стотици милијарди ѕвезди. Охо-хо, многу, нели? Еј, знаете што? Нашата галаксија е само една од милијардите галаксии во Вселената. А нашето Сонце е една од многуте ѕвезди во нашата галаксија. Ајде да одиме да видиме што се случува таму, во нашиот сончев систем. Сончевиот систем го сочинуваат Сонцето и сѐ што орбитира, односно патува околу него. А тоа се осумте планети и нивните месечини, како и кометите, метеорите, астероидите и џуџестите планети. Ова е Сонцето. Леле, ама е жешко! Уф! Другарчиња, немојте никогаш да гледате директно во Сонцето. Така може да си го оштетите видот. Сонцето е ѕвездата во центарот на нашиот сончев систем. Една жешка топка од гасови која произведува огромно количество енергија. Животот на нашата планета, Земјата, зависи од светлината и топлината што ни ги дава Сонцето. Планетите се природни објекти кои се движат на два начина. Секоја планета патува околу Сонцето по патека наречена орбита и секоја планета исто така ротира, односно се врти околу својата оска. На пример, кога Земјата се врти околу својата оска, на онаа нејзина страна што е свртена кон Сонцето, во моментот е ден, а на онаа што не е, е ноќ. Исто така, менувањето на годишните времиња зависи од наклонетоста на земјината оска, односно од тоа кој дел од Земјата во тој миг е навален накај Сонцето и е под дејство на неговите зраци. Доколку кон Сонцето е наклонета северната полутопка на Земјата или северната хемисфера, тогаш таму е лето, а на јужната полутопка или хемисфера е зима. И обратно. Меркур е најмалата планета во нашиот сончев систем и се наоѓа најблиску до Сонцето. Таа патува околу Сонцето со најголема брзина од сите планети. Венера е втората планета од Сонцето. Таа се врти околу својата оска во обратна насока од повеќето планети. Венера е најжешката планета во сончевиот систем и е најсветлата точка на ноќното небо. Гледано од Земјата, се разбира. Третата планета од Сонцето е нашата планета, Земјата. Таа е навистина најпосебната планета во сончевиот систем. Зошто? Затоа што има поволни климатски услови. Не е ниту многу топла, ниту многу студена. А има и земјени и водени површини, континенти, океани, мориња. И сите тие овозможуваат на неа да има живот. Јеј! Месечината е единствениот природен сателит на Земјата. Природните сателити, месечините, орбитираат околу планетите. Меркур и Венера немаат свои месечини, но има планети што имаат и повеќе од 80 месечини. Охо-хо! Црвената планета, Марс. Таа е четвртата планета од Сонцето и најблиска планета до Земјата. На Марс се наоѓа највисоката планина во сончевиот систем, Олимпус Монс. Оваа планина, другарчиња, е висока 25 километри. Марс е познат и по огромните песочни бури што понекогаш ја прекриваат целата планета и траат со месеци. Првите четири планети од Сонцето, Меркур, Венера, Земјата и Марс, се карпести планети. Тие се составени претежно од карпи и метал. А следните две планети, Јупитер и Сатурн, тие се гасовити џинови и се составени претежно од гасови, додека последните две планети, Уран и Нептун, се ледени џинови и се составени од различни замрзнати материи. Помеѓу Марс и Јупитер има астероиден појас. Астероидите се мали, карпести небесни тела што орбитираат околу Сонцето. Јупитер е петата планета од Сонцето и е најголема во нашиот сончев систем. На неа може да се забележи големата црвена точка, што претставува бура поголема од планетата Земја и трае неколку илјади години. Сатурн е шестата планета од Сонцето и втора најголема во сончевиот систем, веднаш по Јупитер. Таа е најпозната по своите прстени, кои се составени главно од мраз, карпи и космичка прашина. Тие имаат различни димензии, од мали трошкички, па се до големи структури, како куќа. Седмата планета од Сонцето е Уран. Таа е ледена планета која содржи структури од замрзнати карпи на целата површина. Има четири годишни времиња и траат по 21 година, поради накосеноста на оската на ротација. Осмата и последна планета од Сонцето, Нептун. Таа е голема, далечна, сина планета и е најстудената во сончевиот систем. На неа постојано има страшни бури, а брзината на ветровите може да достигне и до 2200 километри на час. Ух! Освен овие осум планети, за кои научивме навистина интересни работи, во нашиот сончев систем има и пет џуџести планети. Ерида, Плутон, Хаумеја, Макемаке и Церера. Досега се откриени пет, но можеби има и уште некоја што ќе откриеме јас и Зази. Јеј! Другарчиња, па јас би можела да ви раскажувам за сончевиот систем и за Вселената, охо-хо, уште многу работи. Но малку се изморив. Се гледаме повторно во некоја нова вселенска авантура. Јеј! Довидување!